71% не сакаат за сосед имигрант или странски работник. 77% не сакаат ХИВ позитивно лице, 52% не сакаат за сосед Ром, а 81% припадник на ЛГБТИ заедницата. Понекогаш мислам дека оние испитаници сакаат да одговорат онака како што мислат дека се очекува од нив. На некој начин сакаат да бидат дел од општеството, како гледа на одредени појави. И мене тоа воопшто не ме чуди, затоа што би рекле дека, бидејќи јас главната сфера на интерес во моментов ми е образованието и можеме да практично да го припишеме тоа на последиците од образованието. Што прават ДУИ, освен што знаеме дека они застапуваат некаков етнички монолит, кои што очигледно немаат никакви други идентитетски позиции нивното гласачко тело. Нити се жени, нити се лица со хендикеп, нити се зависници на дроги, нити се припадници на ЛГБТ заедницата. Зелена агенда, нели, промовира? Ма каква зелена агенда, ќе ве молам да не се засмеуваме. Добро.